Значи на първата по-руска сесия се формира работните маси. Граѓаните секој сам си се определи во која област ќе работи. И денес на оваа по-руска сесија граѓаните ќе бидат информирани за остварените приходи во Обштинскиот буџет за 2019 година, а ќе бидат информирани за планираните приходи и расходи за буџетот во 2012 година. Ќе имаат можност да дискутираат во однос на тоа и да се вклучат во давањето на предлози за своите приоритети и потреби. Инаку, како што знаете, оваа година не постои имплементирачка организација. Општина Струмица самостојно го организира и имплементира овој форум и ваквиот процес на партиципативно планирање и учество на граѓаните овозможува истите да бидат директно вклучени во процес на планирање политики и носење на одлуки, што пак од друга страна ја подобрува и големува транспарентността, одговорността и отчетността за работата на општината. Крајот на форумот ќе бидат одржани уште 3 сесии, а вие од медиумите ќе бидете дополнително информирани на времено кое ќе биде наредено. Општина Струмица оваа година по трет пат ќе спроведува форум во заедницата и тоа буџетски форум, за кој што ќе се дискутира за буџетот на општината. Програмата форуми во заедницата постои од 2006 година и Струмица, како што напомена, веќе трет пат ќе учествува во оваа програма. Моментот во програмата се вклучени 18 општини кои што спроведуваат различни типови на форуми, проектен, меѓуопштински и буџетски, оваа програма планира до крајот 2014 година да опфати околу 40 општини во Македонија кои што ќе го практикуваат форумот и го користат форумот како средство и начин за вклучување на граѓаните во донесувањето одлуки на локално ниво. Тоа впрочем и целта на овој форум, граѓаните на општина Струмица да можат да си ги кажат своите потреби и при тоа да се изборат тие проблеми, да најдат решенија во рамките на буџетот на општината. Е, сега бидејќи Струмица веќе трет пат дел од проектот форуми во заедниците, меѓутоа за прв пат во буџетскиот форум и ќе го работат сами. Ме интересира колку вие сте задоволни од сите оние проекти кои што беа претходно изреализирани, колку се успешни како примери и дали може да очекуваме некој сличен ваков пример и колку се тоа може успешно да профункционира бидејќи е сепак малку поразлично од претходните. Така, да, Струмица, да кажам, заедно со уште Бирово и Дибар е една од општините кои што најдолго време го практикуваат форумскиот процес. Во претходните неколку пати Струмица реализираше проекти од во рамките на резултатот од форумите, многу добри проекти, значи едната беше проектот Покров за изградба на реконструкција на место каде што некој што злоупотребува друга јатлон ќе може да се рехабилитираат и амфитеаторот кој што е во близина на место каде што се одржува сегашниот форум. Во тие форуми Општина Струмица добиваше поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка, која што нели даваше дел од фондовите потребни за реализација на тие проекти. Овој форум, буџетски форум, значи кој што повторпат го спроведува Општина Струмица, е различен во тоа што сега сите средства ги обезбедува Општината за реализација на потребите на граѓаните. Оно што е поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка е поддршка за овој процес на консултација со граѓаните, додека пак самата реализација и проектите ќе бидат поддржани од Општина Струмица и затоа граѓаните ќе бидат тие кои што ќе влијаат најдиректно за тоа како би се да биде разпределено. Значи ова е втора вечер од денешниот дан за заедниците, каде што се одлучува за средствата за приходот 2012 година. Значи чест и задоволство да се учествуваме на вакви форуми, каде што ние граѓаните ќе можеме активно да се вклучиме и да допринесеме за некои наши проекти, ако се приоритетни, да влезат во почнато за 2012 година и да бидат реализирани. Така, имате ли конкретен предлог или се уште... Јас работам во работната група за социјална заштита, така да ние веќе предложивме еден предлог, значи на социјално загрузените родители или на самохраните мајки, општината да партиципира со 50% во учеството за плаќањето на детската градинка. На тој начин ќе се овозможи и тие луѓе да ги пуштаат своите деца во градинка, за да бидат социализирани со другите деца.